Член 25. Здравство. Државата признава дека лицата со попреченост имаат право да уживаат највисоки здравствени стандарди, без дискриминација врз основа на попреченост. Државата ги презема сите соодветни мерки за да обезбеди пристап на лицата со попреченост до здравствените услуги. Чувствителни во однос на пол, вклучувајќи и здравствена рехабилитација. Државата да обезбеди механизми за спречување дискриминаторско одбивање на медицинска нега или здравствена услуга врз основа на попреченост. Член 26. Хабилитација и рехабилитација. Државата презема ефикасни и соодветни мерки, вклучително и преку еднаква поддршка, за да им се овозможи на лицата со попреченост да постигнат и одржуваат максимална независност, целосна физичка, ментална, социјална и стручна способност и целосна вклученост и учество во сите аспекти на животот. За таа цел, државата организира, ги зајакнува и опфаќа сеопфатни услуги и програми за хабилитација и рехабилитација, особено во здравството, вработување, образование и социјалните услуги, на начин овие услуги и програми да го промовираат развојот на првични и континуирани обуки за професионалци и персонал кој работи во службите за хабилитација и рехабилитација.